Почитувани сограѓани, драги охриѓани, Општинската изборна комисија денеска и официјално ми го додели уверението за избран градоначалник на општина Охрид. Оваа прилика ја користам да се заблагодарам на сите граѓани кои што го искористија своето право и ја искористија својата граѓанска должност и пеа на гласачките места, гласаа за еден од кандидатите. Посебно сакам да се заблагодарам на тие граѓани кои што мене ми ја дадоа поддршката и уште еднаш да им ветам и да се обврзам дека ќе работам во интерес на градот, во интерес на соживотот и во интерес на просперитетот наш и на идните генерации. На тие граѓани кои што гласаа за мојот противкандидат, сакам исто така да им порачам дека од денес јас сум градоначалник на сите граѓани на Охрид, независно од нивната политичка, верска, етничка или национална припадност. Општината беше во оваа година и половина, беше и во овие 4 месеци додека бев в.д. градоначалник, а ќе биде и во овие 2,5 години стално отворена за сите граѓани. Тука сме да ги слушнеме нивните барања, нивните предлози и заедно да работиме во насоки на напредокот и на растот и развојот на нашиот град. Уште еднаш ви благодарам и почнуваме и продолжуваме да ги реализираме сите проекти кои што ни се во програмата, уште понапорно, уште попосветено, затоа што времето е кратко, меѓутоа со една искрена, вредна и пред се чесна работа, мислам дека ќе успееме да ги реализираме сите тие проекти. Ви благодарам.